Почитувани, во име на Коалицијата за позитивна Македонија, дозволете ми да го поканам да се обрати на присутните еден од основачите на нашата политичка партија, Алијансата за позитивна Македонија. Докажан стопанственик, голем филантроп, хуманист, визионер, поддржувач на голем број на креативни иницијативи во сите сфери од општествениот живот на Македонија. Почитувани граѓани и граѓанки, господин Минчо Јорданов. Добро вечер, драги пријатели, граѓани на Македонија. Граѓани на Македонија, добро вечер, Македонија. Македонија сепак оди напред. Меѓутоа, како што гледате, созреа време и многу луѓе разбра дека треба да се појави нешто ново, нешто позитивно, зашто во Македонија имаме една состојба која што е делумно резултат на историските околности кои што ги знаете вие од делбите на Македонија. Имавме еден голем историски настан да 91-ва, 92-ра стекнавме независност, направивме своја држава. Денеска заедно се обидуваме да ја градиме оваа држава, но состојбата е таква да многу често не постигаме тоа што е нужно заради, како што ги спомна повеќето говорници, нашите делби. Или има црни, или има бели, или има десни, или има леви. Или има една етничка група, друга етничка група. Тие поделби, таа поделеност не дозволува да дојде до резултат и покрај различноста на тие интереси, леви, десни, црни, бели и така натака, да се изгради став кој што не е против едните, а за другите, туку еден став кој што оваа партија, и затоа таа природно се појавува позитивна во намера за полза на државата и на македонскиот народ. Ова беше нужно да покажеме дека и тоа што е добро може да се подобри, тоа што е лошо треба категорички да го рушиме, да го отстрануваме или да го подобруваме во најмала мерка, за да тоа донесе полза на работниците, на селаните, на интелектуалците, на младите студенти, на невработените, на пензионерите и дека вака сплотени кон таа цел да се обидеме, влегувајќи како партија во власта, влијаејќи на одлуките, да го направиме тоа обединување на интересите на сите слоеви, од селата, текстилците, работниците, невработените, да се интересот создава како позитивен правец во развојот на државата, независно дали ќе има противници кои што ќе инсистираат: ако не е по наше, ние ќе излеземе. Другите па велат: ако не е по наше, ние ќе излеземе. Затоа, ова, јас сум уверен, позитивна Македонија ќе биде поддржано не од левите, не од десните, не од задоволните, од најголемиот дел на македонскиот народ, за да ја постигнеме таа цел. Затоа, гласајте за позитивна Македонија, гласајте за деветката, сме докажале и ќе докажеме дека ќе ја поправаме состојбата во Македонија кон позитивно. Да живее Македонија!